Го гледат у Америка, Реган, Шварценегер, све глумци. Па ние малци или згодни глумци имаме. Ја да ви кажам право сега за председателскиве избори. Нели многу сите се палат, жена председател треба да биде или да не биде. И нели сега има скромни така излети, па лајкови собираат од Фейсбук. Али окей, све е регуларно, све окей, све е супер е тоа. Но си викам бе, ја да се пријавам за председател. Видиме. Дали исполнувам услов? Видиме, одма умијам стафе. Одма се местаме, што ти е политика курва е. Одма, дали живеам у целибат мирно, поштено и васпитано? Така е. Дали може да ми извадат, сега збориме за последниве 3 годиница, немојте да вадите од порано. Дали може... Еве се сетив сега на нешто. Ја тебе кревет, господине, ти мене кревет. Ја тебе all inclusive за народниот херој, ти мене all inclusive. Утре са бајле, ке си дојдеш карши болница. И ќе бараш туристичка агенција 9 браќа на па 2 браќа. Ке влезеш внатре, ке го бараш братот од лево арта и ке му кажеш 3 кревета all inclusive за сестра Лидија. 7 дена понудата за певко хоришче. Да, знаем која е гледа. Да. Ете. И ќе ти дадат ваучер. Ваучерот ќе му го ставиш на татко ти у горното џепче у пижамчето. Да знам кој е човекот. Ете, пижами од дома ќе си носи. И ќе ми се јавиш. Ќе го оперираме. Ќе го сместам убаво креветче. Договорено. Супер. А докторот не знам, со докторот посебно ќе се договориш. Мислам дека не работи он со агенцијава, ама со менувачницата до нифра. Тој со не може. Дали су мајка на 2 малолетни деца и 2 малолетни кучиња? Тачно е. Дали ќе одржавам резиденцијата председателска чиста? Така е. И имам план. План имам. Првиот ешалон кој што кога ќе влезеш у резиденција, строго ќе го држат струмичанки. Вакви се. Цицки, дугачки коси, гзиња и долги нозе. Ако ќе влезе дипломатскиот кор да се збуни, да не знае зашто дошол кај влегол, а вие струмичанки веќе му се опа. На свечениот ручек строго ќе има битолчанки. Оти зошто има графит секс со битолчанки, што нема секс со скопјанки. Оти проверено бе, идам ја на проверено. Битолчанки ќе има тие у интимниот ешалон. Војници да ми има со пушки. Што се заебавате бе човече, бе, за малку ли ќе го местиме стариот бе? Кој ќе те кошта поправање него испраќање? Ќе го оперираме, ќе го исправиме и утре пак ќе ти падне. Окей, те разбрав, ти треба кревет. А народен херој. Па не знаев. Важи, ќе го сместиме. Чекај. Реков ќе го сместиме, ама не ме дослуша, господине. Ќе го сместиме кога ќе се ослободи кревет. Сега се е полно. Ко умувар за пасоши. А докторот ти рекол дека јас ќе ти завршам работа. Тој доктор секој ден му е 1 април, шегаджија. Спремен си да се реваншираш? Па шо не кажеш бе, господине? Абе шо не кажеш, абе смири се, полека, се е со пушки ненормално. Плейбој зечици полуголима да ми стојат, бе. И ќе правам нон-стоп журки. Па да се знае, 1 журка, 2 журка. Геови, сите има да ми доаѓаат на гости. Ќе се откријат, сите ќе се опуштат со мене. При тоа, меѓународно прашање за името, па ќе ги умрам од смеење, ќе се смееме, ќе се зезаме, супер кака, кик, потпиши ти тука. Потпиши, бате. Сега не гарантирам дека евентуално со некој згоден фрајер од Европска унија нема да се плеснам, се јеби га. Душа мила, ризик, јак, ќе пуштам срце, се тоа. Ќе отворам, ќе се ококорам. Не бе само наданкиња на селфи да прави со Обама. Ја, ускут ќе му седнам. Оп, скандал! Оп!
И сега шо да ти правам? Шо да ти правам? Точак ли сакаш да ти купам? Точак да ти купам? Тоа ти реков. Ајде, диши. Диши, смири се. Смири се, диши. Диши полека. Ајде, така. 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 Хало, не диши само ко манијак некој. Диши како кај пулмолог. Ете така, ајде, диши. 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 Ајде, диши. Ајде, успори сега. Диши. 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 Сега застани малку, задржи. Држи. Држи. Абе, те заебавам. Ја те заебавам. А ти се молам, господине. Ние сме институција, бе. Кај се видел некој да се заебава по македонските институции? Ај сега кажи кој бараш. Градска. Бараш градска. Шо градска? Градска библиотека, градска автобуска, не си јасен. Како онкологија? Гарантирам дека евентуално со некој згоден фрајер од Европска унија нема да се плеснам се, јеби га. Душа мила, ризик, јак ќе пуштам срце се тоа. Ќе отворам, ќе се ококорам. Не бе само наданкиња на селфи да прави со Обама. Ја ускут ќе му седнам. Оп, скандал. Оп, сите ќе не запамтат. Кој е бе на ускут што му седна на Обама, а? Чути председателка на Македонија. Која Македонија бе? Дај да ја дознаеме кој ќе да бе рај бе. Рај. Шо само су братали да доаѓа? Абе позгодни ќе донесам ја. Позгодни бе, овакви згодни глумци ќе донесам, ќе инвестираме све ова. Шо, само да се сликам ли? Не, па ускут седно и случајно. Испив малце. Оп, селфи, дингере. И така ќе завршиме работата. Абе има план бе, само треба да ти текне. Ама не ме разбираме, фура на штипски. Фура. Објасни пошто он од Штип и зетот му од Штип. Од фура не те разбер како е на штипски фура. На штипски фура е шиба. Оме е по-конкретно. И по-директно е некако. Шибата е од позади, зете се не забави кој ќе ги вклучи после. И кога си има едно место, брат, вика се Промаја. Промајата се викало, добро? Е, тамо нон-стоп те шиба. Промаја. Од сите страни те шиба. Од сите страни те шиба, Промаја, не знаеш кај да се завртиш. Кој стаса те шиба од позади? И многу педерско место тоа, да кажеш. Па, кој е со шибање педерско е? И тамо, брат, стално се собират овие што се заедниците. Заедници. Имаме заедници. Аха, стално ми ги мешаш тие. Не знам, нешто собират се да ги шиба. Таму, добро, убаво. Ама види, викаш задници. Заедници. Една буква чудо прави у пичку, мати. Ја мислам дека некој мушко да ти улегне ќе го изедеш. Весна вика, како вика, на стендап губила по неколку килограма. Треба ти još едно 50 стендапа. Таман ќе видиш. Има, Весно ќе го лепив на тегле за мармалад. Да не крадев деца. На Весно Петрушевску, на Калиопита и на Бибу Додеву ги е забрането од црвено да се облачав. Луѓе мислеј дека се нови двокатни автобуси, трчи по нима да се качи. Па гледа ги се конфекцијски број 164. Докуде идеш, Весно? И још една моја реченица, а она сама го кажува. Ајде, пробај, да ја поможе не. Молим, Пробај, скини го. Ама ајде, чеки полека. Чеки ја. Ќе полека. Ој! Ај честито, нека слика. Нека слика, дај. Ај. Благодарам. Заро зубаво. Заро. Биде. Нека се множат. Слушај. Ма не било толку страшно, некако сега се чувствувам поотворено. Брат, сега си пуштени у употреба. Може да те работат. Сега можеш да ме злоупотребеш. Сега, брат, кој стаса може да те работи се, разбираш? Од позади. Од позади. Од позади. Него, молим, нешто ми фура, брат. Нешто ладничко, пичко. Епа, фура, не да фура, растура. Фура ми од позади ми растура. Епа се те отвори, од кај сакаш да ти фура? Ја на пино тамо. Фино. Многу фура растура. Има... Гледам зетот.
Еднога по еднога има да ве мавам од врата на врата, како Јековини сведоци има да се ви озбавам. Ај за тоните по 100 евра, молиме да ме спасите. Игор, како ќе се раздужи бе? Леле, тој одма се бричи. Не знам дали сте го приметиле. А и на всред концерт се избричи. Ја му игам, брат, у Куманово има и да не се бричиш и да се бричиш, па на мој кур личиш. Долго време имав стендап за Весна Петрушевска, прв пат ја користам оваа прилика да и го испорачам овдека у лице. У фацу да му га кажу. Беби, ке издржиш, нема да се наљутиш, ако се наљутиш, нека ти стои, па и убаво ке ти стои. 3 години не си го пробал. Ја мислам дека некој мушко да ти улегне, ке ga изедеш. Весна вика, како вика, на стендап губила по неколку килограма. Треба ти još едно 50 стендапа. Таман ке видиш. Доброволец некој има ли бе? Има ли? Не, тука такви. Не. Да беше министр, он најубаво ке знаеше кога да не скине. Многу искуство има човекот у кинење. Знае он. Најверојатно и сега е некаде назад. Или нешто, не знам, нешто сигурно прави, работи. Брат, пошто нема кој да не скине, изгледа ќе мораме ја и ти меѓусобно да се скинем. Сакаш ја тебе или ти мене? Па двајцата од еднашка. Чекај да го извадам алатот. Ајде, молим ти, извади го. Да го извадам алатот за кинење. Чекај, полека да го вадам да не се исплашат луѓето. Ја го ја. Ој, алат, сите ли го имате? Сите го имат, што сакат да се скинат. Чекай, ке боли ли го? Дали ќе боли? Боли ли? Појма немам, брат. Прв пат ми е. Чекај да видам, боли ли бе? И шо да не сакаш сите у клас да речат, не бива е, брат. Чекај да пробам. Незгодно питање поставуваш. Чекај да пробам. Зетот ти е тука со сестра ти. Нека е зето. Слушај, абе, ај нас не плаќаат за да не фураат. Тебе се воли да плакате. Па ме плаќаат за да ме фураат, да. Се воли да заврши факултет. Па нешто да се работи, брат. Ајде, браво. Честито. Фала ти. Ај, нас бар не плаќаат за да не фураат, а овие што платиле да ги фураат, што е работа? Симптоматично ми е. Да. Ти шо викаш, сето дошло. Ај, сестра ми дошло на... Женско, ке се... Да, викнано е за фурање, добро, хардкор фура. И вика, а сето ме дошло? И он сака да го фурат. Не знам што е работа, симптоматично ми е. Да не сака нешто да ми каже сето. Може сака ти признае нешто. Викаш, сака ти признаеш нешто, 100%. Сака да ми признае. Ама не ме разбираме, фура на штипски. Фура. Објасни пошто он е од Штип и зетот му од Штип, од фура не те разбер како е на штипски фура. На штипски фура е шиба. Најстрашно беше кад се изгуби брат ми. Нема га брат ми и мајка ми вика, куде е малечак, не га гледам. А ми сви погледнуваме у татка ми, смрзнати! Смрзнати! А татко ми мртав Владо вика, уна мајко му пичку, куде е. Ме разнежливте. Ова навистина не сум го правил. Последен пат ме викна да кажам збор 2 убави за Игор Джамбазов. Застанав на првиот збор. Требаше неколку збора да кажам. Игор е... викам. Па си размислу, има ли мајка што не га сака за зета? На никога не дужи ништо. Преведујте му на човека, молиме, нема оставljajte така. Што се смееш, преведуј му. Он разбира, бе, нашки збореше цело време. Него, од езици, мене ми е, значи не ми е ни бугарски, ни француски, ни охридски, ни хрватски, мене од езици, омилен ми е женски език. Од женски език нема болje и ја на njega едино му верую и njega највише га сака. Иначе да ви кажам, кад беше малечак, ја мислиш дека на кур нема што не може да се стави. Посебно у Куманово, тако ли? Значи вика мајка ми, вика, Владо, куде е месо? Вега на кур. 1,5 кило месо, не е за ебанција. Викам, браво, тато, вајде и ја кај ќе порасту ќе имам толи кур. После тој доаѓа мајка ми вика, бе, Владо, не га гледам точак, куде ти е? Вега на кур. Точак е велосипед, не?
играме куќа? Сакаш со тебе да си играме куќа? Знаеш како се игра куќа? Еден ќе биде таткото, друг ќе биде мајката. Ти што сакаш да бидеш? Мајката? Па ајде сега мајката малце да му го пуши на таткото. А после тоа дојде една манифестација Златна Биба Мура на популарноста, или Баба Мира, како јас сакам да ја кажам, и се заредив некаде 7-8 години, и после тоа 7-8 години не правам стендап, и на овие години омилен стендап ми е кога ќе ми се случи од овдека надоле. Кога другарчево ќе направи стендап, најмногу му се радувам. Порано тоа беа редовни стендапи од Сабајле. Јас се будам, он ма буде. Значи, стани брат, стани брат, стани брат. Сега ја му викам, брат, брат. Kažem, ljudi, izdeljeni ste, svađali ste se, bio je rat, nemojte to da radite, jer za nas iz Beograda vi ćete svi uvek biti Bosanci. Da. Tako da, a ovde je divno, evo, Makedonci, Srbi, mi, bio gospodin Grk, Jimmy se do duše zove, to mi baš i nije nešto grčki, on. Ali dobro, možda je gastarbajter, jel tako? Tako da, prosto, nikad se ne zna. Ali divno, stvarno divna jedna atmosfera. E sad, što sam ja takav diplomata? Zašto ja prosto volim sve nacije i cenim sve ljude? To sve počinje od vaspitanja u kući. Ja sam zahvalna mojoj porodici. U našoj kući se nikada nije čula jedna ružna reč protiv pripadnika nekog drugog seksualnog opredeljenja, vere, nacije. Ne! Mi smo samo jedni druge mučili. Da. Srpska posle. Pa evo ovaj... И имам една песна за тебе. Ех да беше жена деснава. Шоке беше, брат. Зашто сите мажи вака спијат, знаете ли? Па ова им е најомилената женска во животот. Како своја рука што ќе те погали, ни една рука не може да те погали, бе, људи. Пробајте некад да седите на леву, да ви утрне лева, скроз да не го осеќате, и пробајте да си ги издркате с леву, како с туѓу. Како туѓа рука, брат. Малце е геј, пошто е мушка рука у пичку, брат. Ама не ли е тој малце геј, бе, сам кад си правиш? Много ми е геј, стварно извините, мада тој спорт не напушта до коко, чичо. Тако е? Трае тој, до цел живот, ја мислам. Малка ни да га дираш помалце. Јас сум много смешан човек, ја женско може да насмеju за 10 секунди, мене ми токо треба да се соблечу пред њу. Озбилно, и како што гледам, ниједан нема голем курдови. Се појавиле. Дали знаете кој е првиот народ кој што се појавил воопшто у светов? Кој? Види бе, одма види со пропаганда бе, антипропаганда бе, види ги бе, македонците се првите кои што се појавиле, нормално, све ние сме први, све сме први, значи прво, како што знаете, кога настанал светов, имало еден голем океан, немало ништо друго, пливале амеби у него, после некој време се појавиле медузите, под медузите не знам што се појавило и наеднаш се појавило нешто така како амеба, ама не било амеба, било многу лигаво и пливало женски. Е, тоа ти бил првиот македонец. Ем лигав, ем плива женски. И се викал Трајанче. Трајанче оти цело време траел, му било страв да писне туку во океанов. И така пливајки Трајче, он ќути пливај, за малце ќути пикај работава, разбира? Ќути пливај и така Трајанче ќути пливај го создал генот на македонците да знаат да пливаат. Весна која го стави, мислев ке седнеш на него и ги продолжиш насмејано. Здраво! 3 години немала секс, луѓе. Мислам, не да ве замишља голи, ве соблакаш уште на врата ондека. Замисли ги голи. Мене така ми рекоа на првата представа, замисли ги сите голи и ништо не се гледа у пичку материну, темно. Кого да замислам у пичку? Видов една баба седи, у прв ред. Одлична работа. Стендап. Пичку матер, што курбарам овде, а? Овде ми почна све. Прв пат на концертот на Игор Џамбазов, кога ја пласирав онаа реченица "Да не сметаме". Не, пошто стварно, ако сметаме, да си одите. Да не се брзате некаде. Сакате да се играме куќа?
Сакаш со Velika zvezda, ona je sebe nazvala Lepa. To je kao da ja budem Kurati Filip, razumiješ? Toliko se smijete, znači da je istina, nema veze. Ali, brate, Lepa Brena je stvarno ono ikona prave narodne muzike, folk muzike, ikona feminizma u bivšoj Jugoslaviji, svaka joj čast. I njeni tekstovi, oni spajaju ljude. Mile voli disko. Pa šta jebote ni... Pazio, Mile voli disko, a ja kolo šuma disko. Da budemo blisko, harmonika svira disko. Gete jebeni, brate. Ja ne znam ko je pisao tu pesmu, ali i njemu spomenik da napravite, jebo. Pa je...